Prvo biše do Velikden, сега до 30. мај. Грчката влада одново поставува рокови за празнење на импровизираниот камп на границата со Македонија. Грчкиот министер за миграцијска политика, говорејќи на затворен состанок во Солун, побарал според грчките медиуми и од представниците на невладините организации и од грчката полиција да помогнат во мирното и ненасилно празнење на идомени. Се чини дека како и досега, така и до крајот на месецов ќе се следи истата тактика на убедување дека за мигрантите и бегалците е подобро и безбедно да се префрлат во некој прифатен центар. Тактика која за сега не донесе резултати и која е тешка да се примени ако се земе во предвид фактот дека на идомени има над 10.000 лица. Вие сте во Грција и сте гости во оваа земја. Ваша должност е да ги следите правилата и инструкциите од грчките власти. Вака започнува флаерот кој минатата седмица грчката полиција започна да им го дели на бегалците и мигрантите на идомени, со кои ги повикува луѓето да се префрлат во некој прифатен центар. А на идомени имаше и свадба. Со бел фустан, бидермајер и торта, но и шатор адаптиран за свадба, обезбедени од волонтерите. Пар бегалци од Сирија се заколнал на вечна љубов во импровизираниот камп. 27 годишниот Сахер и 20 годишната Рухаја, како што објави грчката новинска агенција, се свршиле во Сирија во февруари, заедно тргнале на патот кон подобар живот во Европа. Планирале да стигнат до Германија и таму со брак да ја крунисаат нивната љубов, меѓутоа затворениот балкански коридор им ги сменил плановите. За вестите на канал 5 од Атина, Сања Ристовска.